Комуналното јавно предпријатие Водовод од Кочани по повеќе од три децении хаос на градскиот пазар најави и превзеде мерки за конечно воспоставување на ред и решавање на проблемите со тезгите и сообраќајот. Во текот на вчерашниот ден се обележуваа местата предвидени за поставување на тезгите со два жолти знака и логото на Водовод со кои се планира решавање на дел од проблемите кои секој четврток владеат на пазарот. Најголем дел од пазарџиите кои утрово ги поставуваат тезгите со чудење гледаа во испишаните броеви и жолтите знаци, но сепак продолжија да се ги поставуваат тезгите на стандардниот и вообичаен начин, кој каде стигнал на тротуар до тротуар посредина на улица. Ја мислам дека нема потреба во. Ние веќе 25 години сме тука на пазарците, си знаеме ограничено местото, никој со никој не се караме, деме кого не требаше ни да се обележаме. Водовод зашто го тоа прави, изгледам и сака да земе некои пари од сергиџиите, најверојатно за тоа е тоа така направено. Ние увек кај нас е бележено, си ставаме, а се овие што се отстрана не може. Не, никако не може. Нема разбирање, ни полиција не може да ги спречи, ни никој, еве ги видат се. Како ќе се реши проблемот со поставувањето на тезгите во градскиот пазар без да се информираат пазарџиите за превземаните активности во таа насока и без никаква консултација со нив, ќе покаже времето и евентуалните засилени мерки. Сепак очигледно е дека овој проблем кој со години наназад се провлекува нема да се реши едноставно и брзо. Пазарџиите ќе ја префрлуваат вината на Водовод дека тие не им го објасниле значењето на знаците и дека мерките кои ги превземаат се неприфатливи, а пак од друга страна и покресите укажување, предупредување и казни пазарџиите се тераат.